Земјоделците пред време ја почнаа сезоната на пожари во Беровско горе околу 100 хектари шума во Атарот на Русиново. Еден од пожарите зафатил и место каде имало неоткриено оружје од Втората светска војна, па освен огнот закана зоније што гаснеле били и детонациите. Изгорени се и два објекти, значи напуштена стара колиба и напуштена стара племна, значи не можело да се изгаснат поради тоа што околу нив биле многу обраснати. Пригаснењето на тие објекти дошло до нека помали експлозии на НУС, значи останата муниција од војните, и ради тоа и тоа го отежна гаснењето на тие објекти. Двата пожара зад себе оставиле голема материјална штета, за што ја уништиле шумата која доправа требало да се развива. Најчесто најголемата површина е од пашњаци и запуштени ливади. Има голема штета највеќе на подмладокот. Подмладокот бор, подмладокот бука и подмладокот дап. Во двата случаја причина за пожарите се човечки фактор, односно запалени страништа кои излегле од контрола. Лани страништата изгореа неколку илјади хектари шума и направија огромна штета, иако казните за намерно палење на оган се движат од 1500 до 3500 евра, тие досега не ги исплашија земјоделците. Годинава палењето на страништата почна порано, а со нив и пожарите. Состојбата дополнително лоша ја прави и сушата, па пожарите се шират неконтролирано.